Почитувани, поранешниот потпретседател на СДС и поранешен директор на Царина, како и поранешен градоначалник на Карпош, Стефан Богоев, е уапсен поради сомнение за местење на тендери за надворешно одржување, хигиена на гранични премини и терминали. На сајтот на јавни набавки се гледаат неколку тендери за оваа намена, на кои потпис ставил Богоев. Повеќето ги добиле јавни претпријатија, а два тендери кои ги добила битолска фирма се со највисока вредност и во износ од околу 350.000 евра. Поранешниот претседател на СДММ и дете израснато од Зоран Заев, кој во дадени моменти се заговараше и дека треба да го наследи, според обвиненијата наместил тендери заедно со уште едно лице, Александар Спирковски, викан Џемо од Прилеп, инаку поранешен претседател на ОО на СДС. Џемо, инаку е лице кое во Прилеп плаќаше луѓе за да гласаат за СДС, лице кое тепа сограѓани сред бел ден и за тоа не одговара. Претходно тој беше и приведен како дел од аферата со Прилепската болница, кога Основното јавно обвинителство отвори истрага за финансиското работење во болницата. Ова е вистинското лице на СДС. Афери, тендери, рекети и криминал. Одговорност за криминалите на СДС мора да има.